На денот кога секоја година судовите ширум Европа се обидуваат да ја приближат својата работа до граѓаните, Апелациониот суд во Гостивар за истата цел пречека студенти по право и ги запозна со надлежностите и функционирањето на институцијата. Гостиварска апелација традиционално го одбележува 25 октомври, Европскиот ден на граѓанска правда, со организирање на отворен ден. Апелациониот суд Гостивар за денес, она вообичаено, има организирано отворен ден, тоест Европски ден на правдата, со тоа што да се даде можност на јавноста што поблиску да увидат на начинот, принципот на работа, воопштите состојби, било да се тоа во смисла на капацитети, технички капацитети, човечки ресурси и слично. Апелациониот суд во Гостивар е надлежен да постапува по жалби на донесени одлуки од првостепените судови во Гостивар, Тетово, Дебар и Кичево. Она што низ годините се провлекува како еден од главните проблеми на апелација е недостигот на судии. Според систематизацијата, предвидени се вкупно 16 судии заедно со претседателот, но актуелно апелација има 11. Во нашиот суд имаме недостаток во смисла на именување на судии. По наша систематизација 16 предвидени, во моментот 11 судии, значи тука се опфаќа и самиот претседател, таа е она реална бројка со која функционираме. А во делот определени по оддели, кривичен и граѓански, како што и самата природа на решавањето и одлучувањето по тие, непотполност, значи, има во ситуација на, недостасуваат пет судии, со тоа што малку е тука отежната функционалност, а која се директно рефлектира во однос на ажурност, да речеме, затоа што се знае, нели, она роковите кои по динамика се предвидени за одлучување на предметиве, може да испадне да биде некогаш и изместена. Освен во апелација, Европскиот ден на граѓанската правда се одбележа и во Основниот суд Гостивар. И таму имаа гости студенти, кои присуствуваа во судници и проследија судски рочишта. Се информираа за текот на судските постапки, начинот на работа на судиите и слично.